Кочанските училишта се подготвуваат за уписи. Вкупно гимназијата и стручното училиште се надеваат на 780 нови ученици. Од ниво Љупчо Сантов има 272, а во Гошови Кентиев 408 слободни места. Деветоделенците имаат три уписни рока според календарот од Министерството за образование и наука. Јас ќе го кажам првиот, 16 и 17 јуни. Резултатите ќе се објават на 18 јуни. Приготвивме скромен видео рекламен материјал кој што можат истите да бидат информирани, можат информации да следат и на нашата веб страна. Уписите се веќе објавени на официјалната страна на МОН. Барањето кое што ние го доставивме е исто како и минатата година, со тоа што профилирањето на кадри терминолошки е изменето и на кое остануваат истите профили, исти струки. Во прашање се 10 класа и вкупно 440 ученика.